Младината се затворила на социјалните мрежи. Психолозите велат дека добра е комуникацијата и членувањето во одредени групи кога тоа дава некаква корист, но безделничењето на интернет го уништува младиот човек. Тие трендови, вклучувања, тие профили, членувања во тие Facebook заедница, да ги речиме, може би е добро на некој начин, се развива некоја комуникација, се разменуваат некои искуства, информации и така натаму. Меѓутоа, претераното користење, преголемата вклученост, инвестирањето на преголемото време и задржување на ваквите социјални мрежи кај една личност, која што е во овој адолесцентен период на развиток, можам да речам дека не е многу ефективно и пожелно во развојот на младата личност, на адолесцентот, гледајќи на повеќето компоненти, когнитивни, емоционални и социјални компоненти, кои што се многу важни за развојот на психичкиот живот на младата личност и на самата личност во целост. Младите несвесно се нарушуваат дневно-ноќната аритмија. Едноставно, се почесто во недостаток на комуникација лична, се повеќе се комуницира по електронски пат. Благодарение на можноста дадена негде од 2004 година наваму, се повеќе на светски рамки, ни станаа достапни сите, независно од пол, вера, раса, вероисповед, ставови, предрасуди. Од сите аспекти, секој стана достапен да може да се комуницира на еден виртуелен начин, нели? Во кој секој е на некој начин среќен, во суштина, пред јавноста, а во себе длабоко се таа една голема усаменост, која го прати денешното човештво, во различни популации и страшното е тоа што, мислејќи дека сме со сите, сепак човекот останува сам во тишината. Како да се подобри квалитетот на животот, сучњаците дебатираа со младите, оние кои се најзависни од оваа виртуелна дружба. Нашата намера е да на сите можни начини и средства да извршиме влијание врз подобрувањето на квалитетот на животот, односно преку размена на искуства, преку соочување на искуства од експерти или од луѓе повикани за одредени теми, да си ги подобриме животните ситуации. Значи, во прв ред тука ни се младите луѓе, во тој дел се концентрирани нели и најголемиот број на проблемите, а и секогаш вниманието на жената е насочено кон децата, кон младите луѓе. А и од еден друг аспект, заради тоа што станува збор за младите кои што се сепак иднината на градот, иднината на оваа држава. Трибината ја организираше Унијата на жени на ВМРО ДПМН од Битола.